последно место. Засетявате на оние повици, но сега и многу поголем капацитет, а и казна од Мбути, одличен центар шут. 30-та минута во второто полувреме. Или 75-та камеру со голот на Мбути. Поведува со 1:0. Еве го што еднаш овој одличен центар шут испратен од Чој, а потоа Адонгчо Метју Мбута го отвора резултатот и носи предност на селекцијата на Камерун, би рекол. Може би очекувано според оној притисок што камерунците го извршија.